Даниела Арсовска, независен кандидат за градоначалник на град Скопје, е само една од малкуте жени кои на овие локални избори влегуваат во трката за градоначалничката фотелја. Арсовска за Гласот на Америка вели дека е предизвик да се води македонската метропола и токму затоа се одлучила на ваков чекор. Она кое што лично беше предизвик за мене, тоа што не сакам да стојам по страна, сакам да ги менувам нештата, особено кога гледам и знам дека можат да бидат подобри, а особено бидејќи знам дека својот човечки потенцијал можам да го искористам како добар менаџер, да го направам градот едно поубаво место за живење. Податоците покажуваат сериозен дисбаланс на соодносот мажи и жени, односно дека само 8% или 25 од вкупно 301 кандидат за градоначалник се жени. Верувам дека во оној момент кога ние ќе ги добиеме шансите да ги водиме градовите и да покажеме и да докажеме што е на кое што го можеме како квалитетни личности, дека на следните избори многу повеќе жени ќе имаат шанси, па можеби ќе зборуваме и за еднакви можности, за еднакви права, меѓутоа и за еднакви проценти на застапеност на жените на овие позиции. Ова покажува дека родовата еднаквост во политиката е само декларативна заложба на партиите, велат од Организацијата на жените на општина Свети Николе. Кај нас праксата покажува дека до некаде родовиот политички баланс функционира онаму каде што има законски решенија и утврдени квоти за помалку застапени од пол. Панева додава дека политичките партии изговорот за недоволната застапеност на жените го префрлаат на нивната наводна незаинтересираност, додека пак жените занемање доволно волја за нивно вклучување во политичкиот живот. Од друга страна, стереотипното општество во кое живееме не дозволува жената да биде препознаена како достоен противник и политички репрезент. Партиите не даваат доволно можности на жените. Функционираат како машки клуб, каде на жената и даваат шанса да се покаже и докаже само ако мора да се исполни законска обврска. Како примери каде има подеднакво учество на мажи и жени во општествениот и политичкиот живот, Панева ги наведува Шведска и Исланд, а од регионот тоа е напредокот вели на Албанија. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски.